пред да почне војната и градот Лиман да биде окупиран од Русија, како и пред жестоката битка која заврши со враќање на неговата контрола на Украина, овој град беше нарекуван од локалното население како портите на Донбас. Тој беше извозен центар за регионални стоки како јаглен, сол и песок. Сега е бомбардиран секоја недела. Жителите велат дека честопати не се мачат да го поправат домот, бидејќи нападите никогаш не престануваат. Лида, 85 години, ни покажа што останало од незиниот стан, откако бил погоден од бомби. Протета маја квартира. Ова е мојот стан, ништо не остана. Огнот уништи се, пожарот однесе се. Немаше да верувам ако не го видев. Некои жители велат дека може би е предоцна Лиман некогаш да се врати во нормала. Цели населби се срамнети со земја, фабриките се затворени, а железницата, каде што порано работеле околу 35% од населението, веќе не е во функција. А вообще очень тяжело. Я сожалею. Пред војната сите работеа за железницата. Сега е тешко да седите во заслониште и да чекате да јадете. Многу е тешко. Жалам што не заминав. На околу 15 километри од Лиман, а на само неколку километри од линијата на фронтот, се наоѓа селото Торске, кое речиси целосно напуштено. Украинските војници кои шетаат наоколу велат дека градот се уште е пред очите на руските војници и често го погодуваат. Руските војници исто така оставиле возила, униформи и лични предмети кога се преселиле од Торске и немало кој да ја чисти. Пред година и половина Лиман имал повеќе од 20.000 луѓе. Сега, неколку тилјади што останале, често живеат во засолништа, преживувајќи само со помош донесена надвор од градот. Го бомбардираа покривот на зградата и мојот стан изгоре. Морав да бегам облечена во наметка и влечки. Изгубив се. Од минатата година живеам во подром. Се очекува Украина да започне масовна контраофанзива оваа пролет, а Русија изгради одбрана на границите на териториите што сега ги окупира во Украина. Жителите на Лиман велат дека ако повторно има борби во нивниот град, ќе немаат ресурси за да преживеат